Явното предприятие водовод и канализация Скопје известува дека утре, среда, поради дефект на водоводната шахта на булевар Свети Климент Охридски 15, со прекинато водоснабдување ќе бидат дел од корисниците на булевар Свети Климент Охридски. Водоснабдувањето ќе биде прекинато од 9 часот се до завршување со санација на дефектот. Во Районскиот парк со пригоден настан денеска општина Ѓорче Петров го прослави 2 април денот на раѓање на македонскиот херој и великан Ѓорче Петров. Ѓорче Петров е еден од најсветлите ликови во македонската историја. Борец за Македонија, за правата и слободите на македонците, но и линденец кој храбро се борел во линденското востание. Над 600 ученици од основното училиште Свети Климент Охридски во општина Бутал го формираа македонското знаме во училишниот двор и со тоа го означија почетокот на месец април. Учениците во присуство на градоначалникот на Бутал Дарко Костовски оддадоа почит и на македонската химна. Во текот на денешниот ден, од страна на секторот за санитарна контрола при јавното предпријатие водовод и канализација Скопје, се земени 36 примероци од водоводната мрежа на град Скопје и 13 примероци од дезинфекција на водоводната мрежа. Согласно добиените резултати од испитувањата, сите примероци од 29 март одговараат на правилникот за барање за безбедност и квалитет на водата за пиење. Ученици од Скопските средни училишта Кочо Рацин и Ѓорги Димитров, заедно со градоначалничката на град Скопје Данела Арсовска, организираа голема екоакција во средното училиште Кочо Рацин, во која засадија дрвја и садници како продолжение на серијата на активности кои градот Скопје ги реализира заедно со скопските средношколци за подигање на свесноста, изголемување на зелените површини, зелените коридори и парковите во Скопје. Во соработка со скопските јавни предпријатија, во средното училиште Кочо Рацин во општина Ѓорче Петров, партерно и хортикултурно се уредува дворната површина со акција за засадување на дрвја и садници, нова тревна парковна површина, поставување нова урбана опрема, која ќе има овозможи на средношколците пријатен престој на отворено, во качиња во кои ќе може да се дружат, ќе имаат можност за организирање на предавања и едукативни работилници. Ljubav liče, što mi raz su te snim.